Желби за успешна година на градоначалникот Захариев денес му посакаа учениците од основните училишта Тошо Арсов и Славико Арсов. Јас на градоначалникот му посакав многу среќа, мир во душата и здравје во новата 2016 година. Посакувам да има мир во светот и на градоначалникот му посакувам да му е среќна новата година. Градоначалникот на неговите вработени овде од името на сите наши ученици вработени во Основното училиште Тоше Арсов им ја честитаме новата година, им посакуваме здравје, среќа, мир и спокој во душата. Освен тоа, учениците имаа и свои желби за новата година. Ние посакавме од градоначалникот да ни ги смене прозорците во нашето училиште, да ја смене мрежата на головите во нашата сала, да имаме подобри услови за учење. Голем број на проекти поврзани со училиштата во Штип се завршени. Во годината што следи ќе направиме сѐ за да ги подобриме условите во училиштата, истакна градоначалникот Захариев. Во населба Баба Славејко Арсов ќе се гради нова училишна сала. Значи, проектот, геомеханички, хидролошки подлоги, тоа е сѐ завршено. Наскоро треба да удриме камен темелник и живи здрави идната година да биде направена училишна сала. Идејата да се заврши дел од проектот во Нехтенин се реализира, но таму ни престојат многу активности, затоа што таму нема спортски терени кои се надвор од самото училиште. Општина Штип во своите активности најверојатно ќе изгради спортски терени кои ќе бидат надвор од училиштето. Во другите училишта, во Тоше Арсов треба да биде сменета комплетната столарија, прозори и врати, и треба да ги обновиме спортските терени надвор од училиштето. Тоа се оние активности кои ги планираме идната година. Верувам дека ќе се реализираат затоа што финансиски средства општината има. На учениците кои денес беа во посета на кабинетот, градоначалникот Захариев им подари новогодишни пакетчиња.